Заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов денеска оствари средба со раководството на модната конфекција My Fashion, која што за само една година постоење има 101 вработен, од кои 95 се преку владиниот проект Македонија вработува. Општина Кочани е една од општините која што во најголем дел ја искористила мерката од проектот Македонија вработува, или вкупно 1040 работни места се отворени преку овој проект. Проектот Македонија вработува дава исклучително големи резултати. Проектот Македонија вработува досега резултираше со над 15.200 отворени работни места. Ова е огромна бројка на вработувања, постигната само за безмалку една година. Голем дел од овие работни места е кај помладите генерации, или пак околу 10.000 работни места се на лица до 35 години. Општина Кочани ја поздравува мерката Македонија вработува, бидејќи 258 компании во општина Кочани ја искористија оваа мерка и во овие компании се вработени 1040 нови вработувања. Тоа за општина Кочани значи многу и ние како општина Кочани ќе ги поддржуваме сите овие мерки благодарение на Владата на Република Македонија. Ние сме една од фирмите во Кочани кои што имаме вработени лица со мерката за вработување и сме задоволни од мерката за вработување. Имаме доста олеснувања. Спасов ги потсети сите сопственици на приватни компании дека проектот Македонија вработува завршува до 15 април годинава и ги повика да ја искористат оваа неповторлива шанса за заштеда на средства од 37 до 27 проценти, колку што изнесува субвенционирањето по вработен. Освен на младите лица, проектот помогна и на околу 2000 лица од групата невработени од 35 до 50 години, кои што повеќе од 10 години биле без работа, и на околу 3000 лица на возраст над 50 години. Инаку, 8400 македонски компании ги искористиле поволностите од овој проект. И понатаму се очекува Македонија вработува да влијае на падот на невработеноста во целата држава.